На два пункта во Штип, утре во холот на Здравствениот дом Доктор Панче Караѓозов и во кабинетот по оптометрија во зградата на Текстилното училиште, бесплатно ќе се мери очен притисок. Целта е навремено откривање и превенција од глауком, кој сѐ почесто го има кај сѐ повеќе генерации. Глаукомот е втора причина за слепило на светско ниво. Тоа е една тешка и опака болест која ги напаѓа човечките очи после 40-та година од животот. Најдобро решение за оваа подла состојба е превенцијата. Како глаукомот може да се препознае навремено? Опака болест е заради тоа што нема симптоми, нема болки, не може никако да се препознае. Единствениот начин е мерење на очниот притисок во офталмолошките амбуланти и заради тоа главна причина, главна наша мотивација и главен наш лајтмотив е превенцијата со тоа што рано ќе го откриеме во почетна фаза со мерењето на очните притисоци во нашите амбуланти. Кои се последиците доколку глаукомот стигне во критична фаза? Последиците се фрапантни. Може пациент у напредна фаза на болеста, без никакви симптоми и тегоби, да дојде со големо оштетување на очниот нерв, практично зголемениот очен притисок ни го уништува нервното ткиво на очниот нерв и на неврофибрилерниот слој во ретината и може да имаме и преку 90% оштетен вид кај пациентот, кој ќе мине без болка, без никакви симптоми, без црвенило на окото. Поради ова, пораката од специјалистите е следнава. Нашата препорака е секој пациент, секој граѓанин, после 40-та година од својот живот да дојде во очните амбуланти и да си го провери очниот притисок.